Денеска по седми пат во салата на Друштвото за гимнастички спортови Партизан во Кавадарци се организираше меморијалниот турнир Сашко Нешковски. Турнирот и оваа година е во организација на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од Кавадарци, а да напоменеме дека годинава е воедно и еден од помасовните турнири, со оглед на фактот што дури 10 екипи земаат учество. Почетниот говор, а воедно и почетниот удар на турнирот го изведе Тони Нешковски, брат на Сашко, а воедно и претседател на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Потоа свое обраќање кон натпреварувачите и кон публиката има и кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ за град Кавадарци за градоначалник, господинот Митко Јанчев, како и актуелниот градоначалник, господинот Александар Панов. Најпрво, сочувство до семејство за премладо изгубениот живот. Од друга страна, сакам да кажам, овој седми по ред меморијален турнир за Сашо Нешковски, кој што го организира Унија на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, да пренесеме една добра порака, да кажеме една сплотеност, здруженост и да може овој турнир да биде вечен, така да Сашо да биде сегаш со нас, да имаме една дружба и една спортска активност. Тоа ни останува. Сочувство до фамилијата на Сашко Нешковски. Се собравме, еве, денес во организација на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ да на некој начин изразиме спомен за нашиот младинец, нашиот партиец од времето, на еден навистина непријатен момент кој што се случи тука во оваа спортска сала, меѓутоа, во негова чест, во негов спомен за никогаш да не се заборави. Денес сакам на сите екипи да ви посакам да гајите еден спортски дух и во тој спортски дух да победи најдобриот. И истовремено на сите присутни и на сите оние кои што не гледаат на малите екрани, да им го честитам денешниот ден, а тоа е празникот на македонската револуционерна борба, или првата форма по која што македонскиот народ јасно на целиот свет му покажа и докажа дека ќе се бори за своја слобода, за своја самобитност, за своја држава. Денес, како современици, ги немаме тие предизвици, меѓутоа имаме предизвици и во спортот, имаме предизвици во општеството, во економијата, и токму на нас и на вас, на младината на ВМРО-ДПМНЕ, па и на цела младина од Република Македонија, треба да и покажеме како треба да се гради иднината, како треба да се гради спортски дух и како треба да се градат успеси. Нека е за многу години денот, да името на Сашко Нешковски остане трајно запишано во Кавадарци и во ВМРО-ДПМНЕ и овој турнир да биде вечен.